Прво ми е драго што сакам да ви известам дека после еден подолг временски период оваа дејност не беше присутна кај нас во нашата институција. Имаме среќа да денес ја отвараме амбулантата по медицина на труд и нормално со обраќањето на колегата доктор Никола Трендафилов се овозможи, се створија услови да повторно ја отвориме оваа амбуланта по медицина на труд, која што е многу важна, посебно за работоспособното население. Со тоа покажуваме, значи, зголемен обем на здравствени услови кои што ќе ги даваме во нашата институција и како дејност која што ја реобновуваме, многу ќе значи за сите наши граѓани. Како што знаете, амбуланта по медицина на труд се бави со посебно со оние превентивни прегледи, кои што се најважни и кои што се еден светски тренд, да на време ги откриеме болестите, кои што може би нормално човек нема да се јави на лекар, меѓутоа со тие систематски прегледи може да откриеме и тие болести, да имаме можност рано да ги лекуваме. Со тоа бенефици имаат сите наши пациенти, сите наши граѓани. Понатаму се издаваат освен систематските прегледи, лекарски уверенија, како за возачи, така лекарски уверенија за вработување, за државјанство и со различна друга намена, ќе ги издаваме овде, во амбулантата, која ќе работи секој работен ден од 7 до 15 часот и се наоѓа во просториите на стариот детски диспанзер во старата болница. Сакам да нагласам дека нашите заложби за подобрување на здравствена заштита за нашите граѓани продолжува и дека со ова ќе бидеме еден многу сериозен партнер на сите институции, било да се тоа државни или приватни компании, на кои што ќе им треба вршење на тој со закон предвиден систематски преглед на нивните вработени. Ќе бидеме сериозен партнер, затоа што сепак мислам дека нашата институција има еден многу висок квалитет, еден многу висок професионализам и на тој начин воопшто да не се сомневаат во сите тие резултати кои ќе ги добијат при вршењето на систематскиот преглед кај нас. Да го изразам моето задоволство што ја отвараме оваа амбуланта во рамките на општа болница после подолго време, после 20 години, имаме државна амбуланта по медицина на труд. Ја забогатуваме понудата на медицина на труд во нашиот град. Се во насока на заштита на здравјето на работниците, значи медицина на труд, што и самото име кажува, е поврзана со работниците од најмлада возраст, значи некаде од почетокот на работоспособността 15-16 години, па се дури работат луѓето, сега нели може да се работи над 70 години. Значи, главната дејност ќе ни биде во насока на заштита на нивното здравје, превенција на болести и унапредување, заштита и унапредување на нивното здравје. Тоа е првата работа. И втората работа е, што, како што спомна и директорот, ќе ги издаваме сите лекарски уверенија кои што им се потребни на граѓаните на општина Кавадарци и пошироко. Директорот кажа, систематски прегледи може да се вршат и за приватни и за јавни компании. Сигурно. Сигурно, значи, секоја фирма, секој предпријатие кој што има работници може да дојде и да бидат прегледени, да им бидат извршени систематски, периодични и предходни прегледи по потреба. Честитки и успешна работа. Ви благодарам. Директор, уште едно прашање. Во овој простор се наоѓаше и амбулантата или делот каде што се вршеше ковид вакцинација, ќе продолжи ли вакцинацијата? Каков е интересот еве во оваа прилика за ковид вакцинација? Видете, намерно го одбравме овој објект затоа што прво е пристапен до граѓаните, а од втор аспект затоа што не се потребни веќе 4 амбуланти кои што ги имам натре 4 простории, него една просторија амбуланта ќе оставиме за ковид вакцинација. И воопшто тоа не смета затоа што сепак тука доаѓа за вакцинација здрави луѓе, а амбуланта по медицина на труд работи со возрастни пациенти, значи нема апсолутно проблем со некакво мешање на пациенти или вкрстување. Така да амбулантата за ковид вакцинација ќе продолжи и понатаму. Во поглед на интересот, сакам да ве известам дека видете, Кавадарчани имаат едно од најголемите проценти на вакцинација во државата. Така да логично е сега да очекуваме дека бројот на вакцинации во овој период ќе биде намален. Имаме, да речеме, од зависно од секој работен ден, од 5 до 10 вакцинации секој ден се вршат против COVID-19.
верувајте, и за еден пациент да дојде, за да извршиме вакцинација, ќе ја извршиме вакцинацијата, така да ние сме овде присутни од 7 до 15 часот, кој што сака да се вакцинира може да појави.